во Валандово. Секои наредни избори има ли намалување на бројот на гласови? Има, апсолутно. Значи, најголем број на гласови освои со Гордана Силјановска, 380 или 370 илјади, и тоа беше при насилна промена на име. Наредните парламентарни освои 330 илјади, за потоа на локалните избори да освои ВМРО-ДПМНЕ на листите, мислам дека 280 илјади. Е сега, како они планираат, освен ако не сакаат да манипулираат со идиоти, затоа ја велам, и тоа го говорам и во утрешната сајбер команда, велам дека членството треба да ја пробуди својата и генерално граѓанството треба да ја пробуди својата критичка моќ на расудување. Значи, како мислат они со сериозна промена на државниот апарат, односно влијанието кое што сме го имале во 2016 до сега и индикациите кои ги имаме од 2017, односно неговото устоличување до сега, дека се намалува бројот на гласачи. Второ, кумулативно се намалува број на регистрирани членови. Како они мислат тоа да го направат, да ги победат сите на куп? Не, види, освен во приказки за мали деца. Има и уште една